на дрскоста со воздржаност. Не карај се со дрзок човек, не ставај дрва на неговиот оган. Книга Мудрост Сирахова, 8-ма глава, 4-ти стих. Дрскиот човек не бара разговор, туку судир. Во расправијата со него не се разменуваат мисли, туку се разгорува немирот. Секој одговор станува искра, а секоја одбрана нов пламен. Затоа, најмудриот избор често е повлекувањето, а не докажувањето. Човекот кој одбива да учествува во кавга го зачувува своето достоинство, но и внатрешното спокојство. Молчаливата воздржаност не значи пораз, туку напротив, победа над искушението. Следствено на тоа, узнаваме дека мирот не се чува со остри зборови, туку со разумно отстапување. Не карај се со дрзок човек, не ставај дрва на неговиот оган. Книга Мудрост Сирахова, 8-ма глава, 4-ти стих.